Македонски фирми на големо размислуваат да ја напуштат Македонија и својот бизнис да го преселат во соседството. Од Сојузот на стопански комори алармираат власта подитно да се посвети на економијата за компаниите да останат дома. Велат дека политичката неизвесност го изела приватниот сектор, а не престанува и заминувањето на младите од земјава. Велат, во услови на кршлива економија, политичките лидери треба да ја спуштат топката и да размислат што можат заеднички да направат за доброто на граѓаните. Политичката неизвесност го изеде приватниот сектор. Се соочуваме со интензивна миграција, која што треба да ја спречиме веднаш и сега. До нас беа доставени барања да ние, како нивна матична куќа, им обезбедиме информација за условите и даночните олеснувања кои што се нудат за странски инвеститори да преминат во државите од соседството. Иницијално, државите кои што беа побарани да ги скенираме за нив и да им доставиме информација беа Република Бугарија и Република Србија. Од ССК соопштија седум приоритети кои владата и министерствата мора да ги испочитуваат ако сакаат 2019 да биде економска година. Како приоритети се обезбедување политичка и правна сигурност, раст на стопанството, менување на законите само во консултација со бизнисот, потоа јасна волја за напредок без корупција, како и зајакнување на борбата против сивата економија. Брзото носење на закони, прво, не можат компаниите да го следат. Не граѓаните, значи компаниите не можат да го следат, особено оние компании кои што немаат правни тимови. Не затоа што тие не сакаат да се усогласат со законот, него не можат да го следат законот и затоа не се усогласиле. Па резултира со големи глоби, големи казни кои што сега ги гледаме, луѓето се жалат, добиваат илјадници и илјадници евра на казни кои што не можат да ги издржат. Пред да се носи било кој закон, додава Арсовска, владата мора да се консултира со бизнисот за да нема несакани последици, како што беше брзото носење на законот за зелените пазари кој се одложи за догодина. Тоа, велат стопанствениците, директно ќе удри врз грбот на работниците, кои и онака едвај врзуваат крај со крај.